царот. Оди веднаш донеси хартија и перо. Веднаш. Ајде. Честити царе и свате. Свате, не треба да се лутиш, оти не ти пуштив пари за данокот. Оти ги плачив за свадбата на син ти. Син ми, син ми. Нека е жив, што му ја дадов ќерка ми, оти сам ја бендиса. Од среќата не се бега. Уште еден месец нема да ти пуштам пари. Оти толку плачив за свадбата на син ти, нека е жив. Тој сака да поседи 6 месеци кај мене, па после да си дојде кај тебе со ќерка ми. Јас и пашицата сакаме да поседи една година, па ако сакаш да ни го остаиш за толку. Веруваме дека нема да ни го скршиш атерот, остануваме да ја чекаме твојата голема заповед. Еј, син ми, каков син, бре, ќерата? Абе, од каде мој син, бре? Кој е овој укусус, бре? Ај, анасана! Советнику! Каков е, бре? Каков е овој копук што се претставува за мој син и што сите пари ми ги потрошиле со пашата? Советнику! Повели, честити царе. Ела тоа. А? Слушај го. Абе, некој ќерата се препрал ко да е мој син. Аман бе. Да. И со овој паша голема сума пари ми потрошиле од касата. И данокот не ми го платил. Слушај сега што ќе ти кажам. А? Ти со стражата можеш да го пронајдеш овој ќерата и да ми го донесеш ваму? Можам, честити царе. Еве, јас сега ќе ги пратам слугите, ќе го пронајдат и веднаш ќе ти го донесат. Е, така, веднаш да го донесете и сургун да го пратат. Ајде, ајде сега. Ајде. Да ја свршиш ова работа што поскоро. Каква е ова работа, бе? Што ујдурма е ова, бре? Е, гледај сега. И што ти е народот изветрен? Па и овој пашата, бе, што умке беше тоа? А ќе го спомна царот, веднаш умот му се зема. Демек, мој син. Ај, ќерата. Ајде, бе, бе. Еме тука, бе. Бе, го, ајде. Еве го, честити царе, тој што сака да се прави царски син. На колена пред царот, бе. Ти ли си, бре, ќерата, тој копук што се препра на царски син? Знаеш ли, бре, ти што си направил? Како не знам, бре, честити царе? Кој си, бре, ти? Ако се сеќаваш, честити царе, јас сум козарот твој, оној што побара од тебе друга служба да му дадеш. А, абе, гледам јас дека од некаде си ми познат, ама не можев да се сетам од каде. Јас можев да заповедам овие и таму да ти ја чуркнат главата. Ама си велам, дај да го доведат ваму, да му го видам суратот на тој ќерата, што се дрзна да се препра на царски син. Абе, честити царе, твое право е да ме колиш и да ме бесиш, ама јас направив онака како што ти ми рече, како што ти ме научи и како што ми даде заповед, а царската заповед не се враќа. Добро, бре, јас ли ти заповедав да се препраш на царски син и да ми ги трошиш парите од касата царска, бре? Честити царе, ако ми позволиш, јас ќе ти го дадам ова, па можеби ќе ми простиш. Ево, кога ти побарав друга служба, ти ми го даде ова. Јас го прочитав и така направив. Ете го. Ова ми личи ко да е од мојот китап. А и мурот е мој. Тоа ќе е, тоа ќе е. Е, прочитај го, прочитај го. На волкот му е дебел вратот, оти сам си коли овца. Ое, ое. Е, така, честити царе, ти ми го даде ова, јас го прочитав и го разбрав вака, дека сам треба да се помачам да си ја најдам среќата. Јас се помачив и си ја најдов. А сега, честити царе, ако сакаш, можеш да ме колиш, да ме бесиш, а дарно ќе биди да ме посилиш. Чуј. Ај, остај не малку насам. Како што гледаш, честити царе, умен сум. А и ти немаш син. Е, демек, сакаш да те посинам, а? Ами, така ќе биде најарно и за тебе, и за мене, и за невестата што ја доведов овде. А векерата, а и неа ја доведе овде. Ами, како не, честити царе? Ами, исто мислев дека ќе е арно ако е таа тука, ако решиш да ме посиниш и ако решиш да направиш голема веселба за синот што го пронајде. Чекај малку да размислам јас за ова. Размисли. Размисли, чести царе, оти работава е за мислење. Абе, нема што да мислам, бе. Ваков акалдија како тебе не смеам да загубам. Готово, те посинив. Ај, оди викни ја невестата. Ала многу, чести царе, нема да зажалиш. Ај. Одам да ја викнам, да видиш, многу е убава. Ајде, викни ја. Ајде. И, анасана. Што бе да не го посинам? И така јас ти немам син. Од ќерките дерман си немам. А овој акалдија, бе, ќе може да го владее царството по мене. Бистар е и знае да се снајде. А тоа е најважно.